За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите традиционален фиш паприкаш. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Лутата пиперка ја сечкаме на коцки. Чешнињата лук ги сечкаме на парчиња. На претходно исчистениот и измиен крап му ја отсекуваме главата. Го сечеме крапот на парчиња, притоа отстранувајќи ги рбетната коска, опашката и перките. Парчињата риба ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Во тенџере на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромид. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ги додаваме парчињата пиперка и лук. Додаваме црвен пипер. Го налеваме белото вино. Налеваме и 1 литар вода. Ги додаваме парчињата риба. Промешуваме и го покриваме тенџерето со капак. Откако паприкашот ќе се свари, го тргаме тенџерето од оган. На дното на длабока чинија за сервирање ги сервираме парчињата претходно сварен компир. Со лажица решетка ги вадиме парчињата риба од тенџерето и ги сервираме на чинијата. Врз парчињата риба сервираме парчиња компири. Со црпалка во чинијата ставаме од паприкашот. Украсуваме со листови макдонос. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50 минути.